Представници на оризопроизводителите од повеќе реони во Кочанската котлина денеска се собраа на предупредувачки протест во Облешево за да го изразат своето незадоволство поради ниските откупни цени на оризовата арпа и белиот ориз. Нивното незадоволство кулминирало и поради неисполнетите ветувања од страна на представниците на ресорното министерство и владата, дадени пред околу два месеца. Доколку продолжат со оваква катастрофална откупна цена, 16-17 денари до 20 денари за прва класа ориз, нашето оризопроизводство ќе замре во оваа држава. Ние имавме средба со министерот за земјоделие, тој ни вети дека ќе направи промени во откупната цена и политиката во земјоделието, но од тоа немаше ништо. Земјоделците бараат цената на арпата да не биде под 25 денари за килограм со цел да се овозможи развојната компонента во оризопроизводството. Доколку не преземат радикални мерки да ни помогнат барем откупната цена да дојде до 25 денари за произведена арпа, ние оваа ситуација ќе радикализираме и ќе стапиме во штрајк и солидарно со сите други земјоделци, а најпрвен со тутунопроизводителите. Доколку во наредните денови не им бидат исполнети барањата, земјоделците најавуваат радикализирање на протестите и блокирање на сообраќајници во источниот дел на државата. И покрај е обекањето од министерот дека ќе се преземат мерки за решавање на нашата ситуација, односно ниската цена на оризовата арпа, поминаат два месеци, од тогаш ништо не е преземено и ние оризопроизводители сме доведени во ситуација да мора да ги опоменеме во рок од 2-3 дена да преземат некои мерки за да го решат нашиот проблем. Ако не, ние ќе ги радикализираме нашите барања и ќе пристапиме према блокирање на патишта и други работи со по-радикални цели и мерки. Оризопроизводителите од Кочанско ја искористија оваа прилика да им дадат подршка на тутунарите, овоштарите, градинарите и другите производители во нивните протести и барања за подостоинствено вреднување на нивниот труд и производство.